Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Две нови странски инвестиции најавени во ТИР зоната во Штип ќе овозможат нови над 600 вработувања. Неделава со работа започнува едната од нив, а во периодот кој следи и втората за производство на базени. Утре започнува исплатата на мартовските пензии. Пензионерите на сметка ќе добијат 2500 денари плус, односно ќе го добијат бараното линеарно покачување на пензиите за 5000 денари. За повредените од пожарот во Кочани неопходни се вежби за дишењето. Физикалната терапија при Штипската клиничка болница ги отвора вратите за сите пациенти кои имаат потреба. Приведен делчевчанец кој управувал возило пијан. Кога полицијата го сопрела за контрола, имал 1,84 промили алкохол во крвта. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.